Во Тетово, значи, до крајот на денот и во поширокиот регион ќе преовладува сончево време со умерена облачност и претежно тивко. Највисоката температура на воздухот ќе достигне до 8 степен. По текот на утрешниот ден, времето ќе биде сончево со умерена облачност, пополне локално ќе има зголемување на облачноста, поодолни котлини се уште ќе има појава на магла, која во текот на денот ќе се растура, особено повеќе ќе биде изразена во Скопската котлина, ќе дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Утринските температури ќе се движат од минус 11 до минус 4, а дневната ќе биде во интервалот од 4 до 11 степени. Утре во Тетово, значи, времето ќе биде сончево со умерена облачност, а поплане ќе настапи зголемување на облачноста, ќе дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Утринската температура ќе се спушти до минус 7, а дневната ќе достигне до 7 степен. Од среда условите за појава на магла, значи, ќе се намалуваат, ќе започне да дува слаб до умерен, а во четврток и засилен југоисточен ветер. Значи, во овие денови, во Тетово и во поширокиот регион, значи, ќе имаме променливо облачно време со сончеви периоди, ќе дува слаб до умерен југоисточен ветер, а во четврток повремено засилен. Утринските температури, значи, во овие денови ќе се движат во интервалот од минус 6 до 2, а во четврток од минус 7 до 5. Дневната највисока температура ќе биде во интервалот од 5 до 12 степен. По четврток, значи, кон крајот на денот, во Тетово и во поширокиот регион ќе биде променливо облачно со повремени локални врнежи од дожд.